Благодаря председателя, почитувани градоначалните колеги съветници. Аз барам точка 4, утвърдуване цени за зонско паркиране да се тръгне от дневен ред от следния причини. Първо, условието няма легитимитет да разправя по ова одлука, от проста причина, што нито ВМРО допълнение, нито съда сама ветија, така ќе наплатяат паркинг, они ветија нови паркинг места, до сега ни едно паркинг место не е направено. Допълнение се има тука 16 и вкупно 19 съветника, това значи, и ако се брои и левица, 17 съветника вкупно 19 не предвидале наплакване на паркинга на зонско паркиране в своите предизборни програми. Затоа е безпредметно да разправяме по ова, от проста причина, што ова е ситуација во која оваа точка влијае речиси на сите граѓани во општината. Второ, постапката од целиот процес беше нетранспарентна, недемократска и во некои метки насилничка. Прво се глумеше јавна дебата со десетина луѓе токму во оваа сала и на сите тие луѓе не им се допадна баш идејата за зонско. Потоа не се почитуваше одлуката на електронската анкета која што беше поставена на страната на општина Гевгелија, во која мнозинство од граѓаните се изјасниле против зонско. Анкетата беше веднаш тргната, во исто време се игнорираше барање на левица за референдум по ова прашање, а сега иницијатива на левица за едносмерен тек на сообраќајот за улиците Георги Стамов и Гоце Делчев се чува во фиока, оти ако се спроведе и се види дека има решение на сообраќајот и без наплатен паркинг, станува збор за иницијатива на улиците на кои ще излегува детската градинка, детска радост и болницата, која беше изработена во консултација со дел од жителите на тие улици. Трета причина поради која што е безпредметно да расправаме е тоа што сообраќајен хаос е создаден во времето на измерично водење на ВМРО и СДСМ. Значи сообраќајен хаос и сега тој сообраќајен хаос не се продава кој изговор за да се наплати паркинг. Сообраќајен хаос не падна од небо, туку настана со дозволено дивење на граѓаните од сектор. Туку во центарот никнаа 3 згради за многу кратко време, а една се гради непосредно близко до центарот и очигледно било градено на државно земјиште. Тие луѓе кога се вселат, право ќе се вселат на зонско паркирање, а ситуацијата ескалира со тоа што наголемо се распродава државно градено земјиште, на кое што ќе никнат зградички со по од 8 до 14 стана без паркинг простор и каде ќе паркираат тие станари е прашање за $1 милион. Четврто е тоа што зонското не е решение за недостаток на паркинг места. Решение за недостаток на паркинг места и решавање на сообраќајен хаос е едносмерен тек на сообраќај, отварање нови паркинг места, едносмерен тек на сообраќај и забрани за паркирање на одредени улици. Ето не само што не е решение, туку е проблем особено за луѓето што идат од село. Тие луѓе се приморани секој ден да идат во градот со автомобили, кај прават трошок за гориво, сега ќе треба и паркинг да наплаќаат. И шесто, левица е против ваква одлука и од идеолошки причини, оти левичарската политика има за цел јавниот простор да им служи на граѓаните, а не да служи како средство да се дерат граѓаните за лични интереси или тесни интереси, во случај во теснопартиски интереси. И од овие причини барам точката да се тргне од дневен ред, а ако не се тргне или уште полошо се изгласа, ветувам дека во нареден состав во кој што левицата има мнозинство, оваа одлука ќе биде укината. Благодарам.